Zašto mi nove carstvo to nebesno? Blaženi se oni je što plaća. Zašto ti kje se uteša? Blaženi se milostivi te. Zašto ti je se pomilovani? Blaženi se čisti tebo srce. Zašto ti je kje to ja? Црквата овде кај што се наоѓаме се вика Свети Кирил и Методија. Незината градба е почната во 2000 година, а осветувањето на незино е на 25 мај 2014 година. Прво сакам да го поздравам целиот македонски народ и сите што живеат во Република Македонија и да кажам неколку збора. Ова е прекрасно место што каде што се наоѓаме сега. Поздрав до господинот Тихомир Стојановски, со кого го снимаме ова во црквата во Свети Кирил и Методи во Мавровјанови, членот на управен одбор господинот Дарсен Ѓорѓевски и сите други членови на управниот одбор, клизарот господинот Лазар, благодарение на него црквата почнува да се средуваат, се обнови незината градба. Човекот е многу доваѓа секој ден во Мавровјанови, сем еден ден и благодарение заради него доваѓа повеќе народ во оваа црква. Сакам да го повикам народот во ова население, почесто да доведат во ова свето место, бидејќи тука се осветува нашата култура, традиција и религија. Сакам да го повикам народот наш и сиот православен народ, редовно да го чита Светото Писмо и Библија, бидејќи преку Светото Писмо или Библијата е дарот Седишниот за вечно спасение на човековиот род. Со Библијата и преку неа наоѓаме сите одговори на универзумот. Псалмите се дел од Светото Писмо Библија и го повикувам целиот народ да ги чита. Сега би го кажал Псалам, еден од најважните псалми, Псалам 23. Господ е пастир мој, ништо нема да ми недостасува. Ме води на патот на правдата заради неговото име. Ме води на тихи води, ја подкрепува душата моја. Ме води по патот на правдата заради името негово. И во долината на смртна сека да влезам, нема да се исплашам, зашто неговиот жезал и неговата палка ми успокоива душата моја. Дај Боже да престојувам во домот Господов многу дни. Амин. Во 2015 година бев повикан од страна на архимандритот на Бигорскиот манастир, господин Партенија, да појдеме во едно место кое се вика Требишка дупка, по некој наоѓање на некој човек постар од Росноше, најдени се остатоци од коскиот, веројатно човечки скелет. Јас со тоа со неколку полицајци од Мавровскиот регион и од Скопје, со крим техничари појдовме до местото наречено Требишка дупка. По 16 часовно пешачење стигнавме до местото, ги најдовме коските и ги однесовме до местото, до манастирот Свети Јован Бигорски. На влезот во манастирот не пречека господинот архимандрит, господин Партеније, и постави едно прашање. Вика, докторе, кој те чуваше на патот твој? Јас му одговорив Псалам 26. Бог е моја светлина, моје спасение, од кого да се пашам? Господ е моја тврдина и прибежиште, од кого да се бојам? И илјадница војска да најде со помош на Господ и дзиче прескочам. Надевајте се сите праведници кои го спомнуват името Господово. И во домот на Господов ќе престојувате многу дни. Ми ги направи нозете како нејле.
Дај Боже да помагате на сите и на целиот македонски народ и на сите кои живеат во нашата прекрасна држава. Ве поздравувам сите од се срце, доктор Соле Мавровјановик. Јас сум дел од црковниот член од црковниот одбор кој веќе 5 години го застапувам истиот. Црквата се гради од 2000 година, која извесен период беше затворена, бидејќи немаме човек за одржување и нејзино отварање и затварање. После 2-3 години се најде правиот човек кој ја заживна црквата, ја уреди и веќе се осеќа навистина убаво за целиот регион, па и сите пролазници кои ја поминуваат покри неја. Црквата еден период беше навистина запуштена, но ете, дојде правиот човек и почна да работи. Народот веќе почна редовно да ја посетува. Псалам 1. Блажен е оној човек што не оди на совет безбожнички и не седи во друштво на развратници, помомил од законот на Господа. Каков е тој човек? Тој е како дрво посадено крај воден извор, кој својот род го дава на време и чиј лист не вене, и во се што прави напредува. Но не се такви безбожници, де тие се како прав и пет, како прав и пепел што го растура ветер по земјата. Вие суди на земјата, пазете како судите, пазете на праведен, беден и сиромав човек. Избавувајте ги праведниците од рацете на грешниците, да не след за мјаси тогаш ви нема избавител. Амин. По зборовите на Свети Серафим Саровски, најголемиот чудотворец на православна Русија, заради кого е спасена и чувана Русија, Свети Серафим Саровски. Секој христијанин кога ќе стане сабајле, треба да го направи ова следново молитвено правило. Да ја каже пред Света икона утринската молитва, која гласи вака: Цару Небесен, утешителу духу на висината, кој си на секаде и се исполнуваш, ризницу на добрим и делителу на животот, дојди всели се во нас и очисти на всекаква нечистотија. Свети Боже, свети крепки, свети безпартни, помилуј не трипати. После тоа се кажува Исусовата молитва: Господ Исусе Христе, Сине Божи, помилуј ме, Господа светлини го умот, со светината Твоја и води не по патеките Твои, сега, секогаш и во вечни векови. Амин. Потоа се кажува молитвата на Царот на Небешен Господинот Исус Христос: Оче наш, кој си на небесата, да се свети името Твое, да дојде царството Твое, да биде волјата Твоја како на небото, така и на земјата. Лебот наш насушен дај ни го денес и прости ни ги долговите наши, како што ние ги проштеваме на нашите должници. Не ни воведувај во искушение, но избави од лукавиот. Амин. Зашто Твое е царството и силата и славата на Отецот и Синот и Светиот Дух, сега, секогаш и во вечни векови. Амин. Молитва на Пресвета Богородица, Богородице Дево. Ратувај се, благодатна Марија, Господ е со тебе. Благословена си ти меѓу жените и благословен е плодот на твојата утроба, зашто ти си го родила, Господ Исус Христос, Спасител на нашите души. Амин. Молитва кон Пресвета Троица. Пресвета Троица, помилуј не. Господ, очисти ни ги гревовите наши. Владико, прости ни ги беззаконијата наши. Свети, посети ги, цели ги нашите немощни слабости заради името Твое. Господи помилуй, Господе помилуй, Господе помилуй. Молитва против страха. Ова е руска молитва за луѓе кои имаат проблеми во животот, здравови, фобии и нервози, која гласи вака: Спаси ме Христе Боже мој, страха кој ме понижава и срамоти као Твое стварење. Нека ме нуплаши ни дан и ноќ, јер Твоја е дан и Твоја е ноќ. Нека ме нуплаши ни гора ни вода, јер горе си Ти саздао и водама си Ти поставио меѓе. Нека ме не уплаши ни сано ноќи, ни привиѓење на дану, јер ангел Твој стои ми с десне стране. Нека ме не уплаши ни невидливи противник Твој, Боже вечни, јер Ти си га победил крстом Твоим часним. И смрт нека ме не уплаши, Христе мој свесилни, јер Ти си смрт смрчу поправ и воскресењем цел свет кај седмо струкон светлошчу опасија. Амин. И на крај следува символом на верата. Верувам во единиот Бог, Отец, Сетражител, Творец на небото и на земјата, и на се видливо и невидливо. И во единиот Господ Исус Христос, Син Божи единороден, кој роден од Отецот пред сите векови. Светлина од светлина, вистински Бог, од вистинскиот Бог, роден, нестворен, недосуштен на Отецот,
преку кого се станало, кој заради нас луѓето и нашето спасение слезо небесата, се воплотио Светиот Дух и Марија Дева и стана човек, кој беше распнат заради нас во времето на Понтий Пилат, страдаше и беше погребан, и кој воскресна на третиот ден според Писмото, и кој се вознесе на небесата и седи одесно на Неговиот Отец, и кој пак ќе дојде со слава за да им суди на живите и на мртвите, и Неговото царство не ќе има крај, сега, секогаш и во вечни векови. Амин. И во животворниот Дух Господ, кој живот твори, кој исходи со Отецот, кој со Отецот и Синот е почитуван и славен, и кој говорил преку пророците во една света соборна апостолска црква, исповедам едно крштение за простување на гревовите, го чекам воскресението на мртвите и животот од идниот век. Амин. Бог толку го засека светот, што го даде својот единороден Син, да секој кој верува во Него, да не загине, току да има вечен живот. Евангелие спрема Јован. Амин. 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 Бог не е создал да бидеме како роботи, автоматски да сме починети по Него. Напротив, Тој ни дал слободна волја и слободно да избираме. На како јадам на почетокот, така ние го избираме по грешниот пат и застрануваме од Бог. Така да и гревот тој што не одвојува од љубовта и секогаш ни прави проблеми. Божиот лек е Голготскиот крст. Исус Христос преку Неговата крв на крстот изеде нашите гревови, страдања и болести, да секој кој верува во Него да не загине и да има вечен живот. Вистина ви велам, кој го слуша моето слово и верува во Него кој ме прати, има вечен живот и не доаѓа на смрт, туку смрт преминал во живот. Амин. Секој кој ќе го повика Господовото име ќе биде спасен. Ова ви го кажувам вам кој верувате во името на Божиот Син, така да сите кои верувате во Него да не загинете, туку да имате вечен живот и од смрт да преминете во живот. Амин. По зборовите на српскиот патриарх Павле, почитувајте ги 10 Божји заповеди и животот ќе биде рај на земјата. Прва Божја заповед. Јас сум Господ Бог твој, да немаш други богови освен мене. Втора Божја заповед. Немојте да се кланяте и да се поклонувате на лажни идоли кипови. Трето, не спомнувајте го лажливо и лицемерно името Господово. Четврто, 6 дена работете и во нив свршете ги сите работи. Седмиот, посветете го на Господ Бог. Пето, почитувајте ги вашиот татко и вашиот мајка, за да ви биде поубаво и да поживеете малку подолго на земјата. Шеста Божја заповед, не убивај. Седмо, не кради. Осмо, не врши обљуба. Девето, не сведочи лажно против својот ближен. Десето, не посакувајте ништо туѓо. Амин. Блажени се кротките луѓе, зашто тие ќе наследат земјата. Блажени се чистите по срце, оти тие ќе го видат Бога. Блажени се гладните и жедните за правда, оти тие ќе се наситат. Блажени се чистите по срце, оти тие ќе го видат Бога. Блажени сте сите вие кога ќе ве срамат и прогонуваат заради името Мое, зашто голема е вашата награда на небесата. Амин.
daj mi tebo duh. Zašto mi vnove carstvo to nebesno, blaženi se oni je što plaća. Zašto ti kje se uteša, blaženi se milostivi te. Zašto ti je se pomilovani, blaženi se čisti tebo srce. Zašto ti kje govira Bog. Zašto ti je kje se nasita?